Добро вечер за двајцата, Дејан. Главната битка ќе се води во Штип, но и во општините Виница, Зрновци, Карбинци, Чешиново, Облешево, Пробиштип и Македонска Каменица. Да, Маја, добро вечер. 7 општини, 223 избирачки места. Што повеќе реализирани инфраструктурни проекти, а што помалку надвиснување на комунални проблеми. Вака некако би генерализирале во денешниот разговор со граѓаните не само од Штип, туку и од околните општини, што тие очекуваат не од градоначалникот, што тие очекуваат од локалната самоуправа, но што тие очекуваат глобално од новата локална власт. Пред се прво да ја видиме анкетата која што ја направивме пред почетокот на вестите, а потем ќе кажеме за и околу процентажата на излезност не само во Штип, но и во останатите општини. Да ја видиме анкетата. До сега се направи многу, а натаму не знам што ќе биде. А за сега направи се. Најубаво. Што тоа? Например, што прво да направи? Се што останало да се доправи. Прво за мене кој што вај што остави да продолжите. Градот се улепшува, се дотру. Што друго може очекува? Тротуари нема ни еден у бабите. Што да направи? Тротуари нема ни еден у бабите. У градот се направил, тука нема ништо направено. Само да кажеме на крајот од овој рапорт, рапорт од Штип, дека во според 17 часот од Обштинската изборна комисија во Штип велат дека процентот на излезеност е 57,6%, што значи дека неколку проценти повеќе во однос на првиот избирачки круг кој што се одржа. Исто така се бележи раст на процентот на излезеност и во останатите обштини каде што се гласа во втор круг, и тоа е за некои 2 до 4% повеќе од првиот круг. За финалето, што и кој ќе биде градоначалник, веќе првичните резултати, односно неофицијални бројки, ќе ги имаме по 20 часот и 30 минути. Како некој непишено правило, првичните известувања, првичните информации доаѓаат од околните селски населби, па потем приградските населби и на крајот централниот дел од градот, односно не само Штип, туку и останатите 7 општини. Во секој случај ќе бидеме во контакт и на време ќе информираме за тоа кој од вечер ќе ги водат овие 7 општини.